предлагам, и како демократи и демократи, ние мораме државата да отвори државна фирма. Може пак да биде партнерство со приватни инвеститори, наши домашни или странски. Да отвори фирма, која фирма ќе биде непрофитабилна, луѓето ќе заработуваат добри пари, ќе вработиме 2, 3, 4 илјади луѓе и ќе градат станови, ќе градат куќи, ќе градат све што е потребно, и фабрики и така натаму, и ќе си добиваат плата и сите други неможни бенефиции, но нема да остваруваат профит. Тога се креира една конкуренција на приватните инвеститори. Кај нас се зборува дека постои градежна мафија, да, постои, креирано од политичарите, од градоначалниците, советниците и се разбира од власта, бидејќи не можеш да имаш ти, еве, на пример,